Нивото на комуникација меѓу политичките елити во земјава од ден во ден станува се по-алармантен. Особено тоа е проблем кога за националните прашања има големи разлики. Вулгарноста, говорот на омраза. Нема никаква елементарна култура на комуникација. Во ово издание на тренинг, мој соговорник е политикологот Сонја Стојадинович. Добре дојдовте во емисијата и на почеток, оно што ми остави печаток во една од вашите последни колумни објавени во Република, вие велите, нивото на јавна кореспонденција е толку ниско, што се помалку се оние кои осудуваат насилство, насилен и вулгарен говор, а се повеќе се оние кои тоа го подржуваат како израз на снага, доминација, напати на машкост. Да, ви благодарам на поканата. Секогаш во јавноста, кога се теми на разговор, кога е од поголем интерес, национален интерес и нешто што е почувствително кај нашите граѓани, да знае да се вжефти комуникацијата. Но она што го гледаме, веќе ги преминува сите нивоа на вулгарност и на фактички поточно на толеранција на нешто што можеме да го гледаме во јавната сфера. Бидејќи кога имаме приватна комуникација, ние можеме да комуницираме на со било каков вокабулар, но тоа што го гледаме во јавноста, на наши политички представници, на политички представници кои ние сме ги изгласале или не сме ги изгласале, без разлика на нашата политичка провиненција, но што е најважно што се финансирани и се платени од нашите пари од данокот, таквото ниво на толеранција не може, на комуникација не може да се толерира и трагедијата е тоа што во јавноста се поддржува, затоа што тоа што нас не представува политичката сфера за жал и тоа што ние сме го изгласале. Јас вината гледам и за толеранцијата од страната на јавната сфера, што наместо да осудува, поддржува таков тип, на низок тип на јавна комуникација, вината гледам во јавноста што го толерира тоа и навива за тоа, но и вината гледам кај политичарите што нас ни даваат такви кандидати на изборите и нас ни даваат такви пратеници политичари кои не представуваат во политичката сфера. Кој го форсира ова ниско ниво на комуникација, до степен на вулгарност, ширење на говор на омраза? Тоа го форсираат и политичките партии, први основно, мислејќи дека на некој начин се приближуваат на народот, као дека тоа е обичен говор, народен говор, секојдневен говор, може би е, но тој говор може да се користат пред кооперација со пиво. Не ми се чини дека од самостојањето па се до денеска, секој нареден состав парламентарен и станува се пониско нивото на комуникација и размена на мислење. Всушност нема ни мислење, туку има меѓусебни обвинување до степен на оцрнување на политичкиот противник. Да, тоа е трагедијата што квалитетот ни на дебатата и квалитетот на политичките представници оди се понадолу и понадолу со секој нов мандат и со секој нови избори, зборувам и за парламентарни и за локални, со секој нов сет на политичари и тоа е тоа што јас пак ќе кажам, тоа ни се нуди, а ние треба да веќе да го одбиеме. Стојадинович, вие и во еден период пишувавте колумни поврзани околу интеграцијата на земјата во НАТО и Европската унија. Францускиот предлог ги подигна тензиите во политичките кулуари, меѓутоа и нивото на односно начинот на кој граѓаните го добија она што беше презентирано од властите во однос на францускиот предлог, се чини дека не ги задоволни или всушност се почувствува како на некој начин изманипулирани. Не се искрени. Не се искрени како што и квалитетот на дебатата ретерираше од 1991 наваму, така и самиот политички план и идеја на политичките партии не би ги нарекол елити, а тоа што елита е нешто ниво кое не постои политичка партија, нито политичар во Македонија, нито бизнисмен кој го има достигнато. Така што елита е збор за ни премногу голем. Не се искрени затоа што тоа што ни се случи со францускиот предлог беше фрлена хартија на маса која веќе е подпишена. Истото се случи со преспанскиот договор. Затоа што ако се сеќавате многу убаво и што беше многу трагично за нашата влада и за македонската јавност,
Преспанскиот договор, прв истиот ден кога се подпиша, не го објави македонската влада во изворна форма, туку го објави на интернет грчкиот вестник Катемерини, кој единствено пишува на англиски. Значи, ние бевме принудени, кои сакавме да го прочитаме во истиот момент кога е подпишен, да прочитаме договор кој ја дефинира нашата еднина, ние го, јас го прочитав од странски извор. Тоа покажува колку македонските политичари, сите политички партии се искрени кон своите гласачи и своите државјани. Тоа се случи со преспанскиот договор, тоа се случува и сега. А самото криење и самото давање на лимитирани информации, процедени информации низ некое сито, покажува, има, дава основа за големи сомнежи дека се работи за нешто што е не е во интерес на македонските државјани. Сосега беше очигледно или известно дека францускиот предлог ќе помине во собранието, се донесе одлука за старт на преговорите со Европската унија, но она што останува како главно прашање, како би се спровеле тие уставни промени на кои инсистира Бугарија? Во последните 15 години, може би малку помалку, за жал, македонскиот устав личи на алваджиски тефтер. Зато што сите сакаат да го отворат, сите сакаат да го сменат, сите сакаат да стават нешто во него. Иако правниците кажуваат дека уставот не треба да биде Библија, но нашиот устав отиде нешто во сосема спротивно, кој го отвара, кој како сака и става, кој како сака, и тотално тој извор на право по кое македонската држава треба да функционира, го изгуби својот компас и го изгуби, изгуби својата функција. Тоа што како би одело во правец на ако се отвори уставот и да се стават бугарите во како малцинство. Што правиме ние со македонското малцинство во Бугарија? Што правиме ние со македонското малцинство во Грција? Ако тие два договора, преспанскиот и овој сега, и договорот за добро соседство, ги смири страстите, ги смирија страстите помеѓу Македонија, Бугарија и Грција, ние се откажаме од нашите малцинства во двете држави, посебно во Бугарија, каде што е многу поголемо неголи во Грција, и ние не побаравме никаде реципроцитет. Грчката држава влезе во Европска унија 1981 година, каде правото на малцинство не беше толку длабоко регулирано како што е сега. И никој на Грција не рече што правите вие со македонското и со турското малцинство во своите рамки. Во Македонија, во Бугарија го имате Омелин Демпирин, кој има толку многу пресуди во Страсбург за основање на своја партија, за свое политичко функционирање и за заштита на правата на македонците. И никој тие пресуди не ги зема предвид ниту Македонија, ниту Бугарија. Че кога ние сакаме да имаме нормален добросоцетски однос, каде е реципроцитетот? На крајот од разговорот бевте дел од солидарност, дел од Шарената револуција. Колку слоганот «Нема правда, нема мир» ги исполни очекувањата на обичните граѓани или веќе е излишно да се говори за «Нема правда, нема мир» и за оно за што вие, генерално како солидарност, тогаш се залагавте за социјална правда? «Нема правда, нема мир» е слоган кој ќе се извикува и го извикуваше и дедо ми пред Втората светска војна, кога бил член на Комунистичката партија и за време на војната, додека бил партизан. И секаде се извикува, и не се извикува само тогаш, и во цел свет се извикува, каде што вие имате висок процент на сиромаштија и голем јас помеѓу богатите и сиромашните. И тој слоган «Нема правда, нема мир» не е излишен, туку се уште, значи се уште веќе имаме, не уште повеќе причина да го извикуваме, а тоа што ни се ветуваше за време на протестите и за тоа што се боревме ние, пред некој да ни ги, тоест социјалдемократите да ни ги украдат протестите, како граѓани кога излеговме да се бориме за својата слобода, кога излеговме да се бориме за правдата на убиените, за луѓето кои настрадаа од тој режим од 2006 до 2016 на ВМРО-ДПМНЕ, ние се уште мораме да се бориме и за социјална правда и за слобода која не чувствувам дека ја имам и не чувствувам за која дека се изборивме. И се додека имаме гладни, се додека имаме питачи, се додека имаме луѓе кои масовно ја напуштаат државата и не размислуваат да го учат македонскиот јазик, зборам за македонците, и велат млади, јас ќе живеам во странство, мене не ми треба јазик, или имаме мал процент на студенти кои се запишале на катедрата за македонистика,
ние треба да го не само да го извикуваме тој слоган, туку и да го практикуваме. Затоа што правдата и мирот одат заедно. И благодарам за изведеното време. Благодарам на поканата. Почитени гледачи, тоа беше Сонја Стојадиновиќ, политиколог и поранешен член од Солидарност.